е голема и во текот на наредните години може да биде уште поголема. Штом се намалува диалектната територија, значи и говорите се загрозени. Како и дали воопшто правиме нешто за да ги заштитиме диалектите? Останете со Дурби. Ако е точно дека низ диалектите се открива душата на еден народ, тогаш за македонскиот народ може да се каже дека има широка пространа душа, но на некои неизини делови им се заканува опасност да замрат, дело диалектите на македонскиот јазик да исчезнат. Во Институтот за македонски јазик потврдуваат дека досега се заштитени само половина од главните диалекти на македонскиот јазик. Директно предупредувајќи на опасноста, некои од македонските диалекти да се загубат неповратно, без да бидат регистрирани и проучени од науката, Анита Димитријева разговараше со универзитетски професори и направи анализа на оваа тема. Ја го љубим тето, туе ми е срце вон. Кога ја сум тето, на душава убо, ја го љубим тето. Ја го љубим тето. Безроден изборувачи нема да постојат македонските говори. Колку повеќе диалекти има, толку е побогат јазикот. Мелодијата на народните говори одсликува историја на едно место, вековна традиција што со генерации се пренесува од колено на колено. Македонскиот диалект е еден од најубавите македонски диалекти. И најчешитен. Кај да идеш и во Скопје, одма го познаваа, вика, вие од тетово сте. Стар диалект, секогаш се зборувало вака, се зборило ваќе у тетово. Со специфични лафови, прво има многу турцизми, наочито градскиот тетовски говор има многу турцизми. Кој више може мислим и турците не ги користат у тоа значење кое што ние ги користимо. Има многу и специфики, има разлики меѓу тетовскиот градски и селските диалекти околу. И тетовчани одма може да позна кој од град, кој од село, дали збори таќе ваќе или така вака. Македонската јазична територија е поделена на наречја западното, југоисточното и северните македонски говори. Бабаќете јабуќе на чардати сардуње, тетерици браевте, тетерици браевте. Јазикот е жива материја која постојано се менува, но грубата поделба опфаќа околу 27 диалекти. Познавачите на јазикот сепак велат дека има онолку говори колку што има села и градови во Македонија. Дарко Гавровски е тетовец и горд зборувач на матичниот диалект. Тетово го носи во срцето, а доказ за тоа и песната што е отпеа на говорот во кој дише тетовската чаршија. Песњава го љубим тетово ја направена 2009 година и баш ја пуштена на 19 ноември, денот на ослободување на Тетово, баш како родендански поклон за Тетово. Ја ве више 6 години заживе меѓу тетовчани. Е прва песма во историја на Тетово, напишана за Тетово, на тетовски диалект. Чимало песме стари за жене, за лепотице тетосчи, влагуња тарпана, ама за Тетово, првпут ова е направено. И тујека све ставав лафови тетосчи. И шарет, демек давање знак, каскалнок, љубомора, и е баш опишано како разгледница за Тетово со свет, значи и за старите мала, и за тавагра, и за дејќите тетовци како се дотарујеле за свек дека кај да излезе, зашто и та данаска таќе тетовчанке, кој да излезе да пазара, леп да полеп да иде, они мора да се нашминка да се дотера, па после да излезе у чарши. Но не сите млади го следат примерот на Гавровски. Можностите што ги нудат по големите градови е причина за масовно иселување на адолесцентите од помалите средини. Иселувањето е тиво кубиец на диалектите, а најзагрозен е говорот во планинските села, во кои се помалку има луѓе. Тетосчи, градски говор, збореле градски тетовчани. Различен од селскиот говор. За жал, тетовчани стари фамилије, све помалку има у Тетово. Или се иселени у Скопје, или у странство. И тие што останува,
више мнозинството го диктира темпото, кај што има на пример од селата многу дојдено овде и више мнозинството они збора таќи, више се поретко може да најдете тетово баш оригинално да рече тетосчи, руќе, ноѓе, баш е више руке, ноге, така да се менува заради тоа што под влијание на други диалекти, пред се другите полошки диалекти од доселениците во Тетово. Одделни подрачја од Република Македонија, да не зборувам пак и од подрачјата што се надвор од Република Македонија, каде што порано живееле компактни македонски населби, се во фаза на исчезнување. Тоа навистина го загрозува комплетно македонскиот диалектен систем и ќе се направат, се разбира, пречки за негување на тие говори во тие подрачја каде што нема народ. Но ако македонските родини зборувачи се иселуваат во диаспората, тие предпоставувам дека го негуваат се уште народниот говор, меѓутоа, во зависност од тоа колку се интегрираат во новата средина, за жал, по втората или третата генерација го губат и диалектот, и македонскиот јазик, генерално. Модерното време и темпо на живот, од друга страна, наметнува развивање на поголемите градски средини, па оттука, освен Скопскиот, најмногу се чуваат говорите на Битола, Охрид и Штип. Штип не беше толку изразен во минатото, но сега е посебно изразена таа ситуација, бидејќи е универзитетски центар и бидејќи голем дел од младите гравитираат кон Штип и таму фактички студираат, остануваат да работат и така натаму. Значи, и Тетово се разбира во западниот дел на Македонија, во северо-западниот, бидејќи и таму имаме неколку универзитети. Значи, градските говори се чуваат и тоа поинтензивно ми се чини од претходно, бидејќи луѓето ја имаат таа свест дека говорот роден им е начин на идентификација од каде се. Младите од селата со цел да не бидат исмејувани, го избегнуваат диалектот и го прифаќаат сленгот, кој освен во локалните говори, широко навлегува и во стандардниот јазик, па така домашни зборови се исфрлаат и се заменуваат со странски. Сленгот како социјална категорија постоел и ќе постои во иднина. Секогаш младата генерација сака да се оддели од постарата генерација и да има условно речено свој јазик за комуникација. Мене повеќе ме загрижува еден друг факт, а тоа е напливот на англиските збори во македонскиот јазик, кои влегуваат на неширока врата без да се филтрираат. Тоа го загрозува македонскиот стандарден јазик, затоа што понекогаш, кога имаме наш збор или наша конструкција, наша именска група или наша синтегма, употребата на англиски збор или на англиска именска група не е во функција на негувањето на македонскиот стандарден јазик и во неговата чистота. Последните години сме сведоци на ново компонирани зборови кои се одомакинуваат во јазикот благодарение на хуморот. Триото К-15 на мала врата го протна терминот рибешко, кој се чини целосно го замени зборот рибјо месо во секојдневниот говор. Па да бидам искрена, и мене ми звучи убаво, симпатично, иако нели не е, мислам, кај нас е рибино, нели, или рибјо месо, нели. Значи имаме и за тоа материјал во картотеката на македонскиот диалектен атлас, ама бидејќи е самиот суфикс ешко наш, значи бидејќи е регистриран во другите значи образувања од за храна, еве за месо конкретно. Зошто да не? Значи нашите средства за формирање на зборови, ако ги употребиме на некој нов збор, тие можеби на почеток звучат така чудно, но потоа можеме да си ги прифатиме бидејќи се наши. Иако е атрактивна, диалектологијата тешко обезбедува вработување, па оттука велат нашите соговорници, младите избираат кариера во друг правец. Новистинските ентузијасти се на теренот, разговараат со старите во селата, чии говоре жива диалектолошка енциклопедија. Во Македонија има вкупно 360 пункта, од каде се архивираат податоци за автентичните зборови. Во продолжение една кратка шега. Полицајец во Скопје застанува струмичанец. Бара документи, а струмичанецот одговара на диалект.
Тогаш полицајецот го повторува прашањето. Документ, плиз? Ова е само куса шега за насметка на струмичани и скопјани. За струмичкиот како специфичен диалект ни раскажува Катерина Давчева. Абе, другаче, слушай, јас така ни. Или доваги на струмичкиот карнавал, как си сакаш ти, дали имаш време, дали немаш, пиене, спиене, јадене, всичко од мене. Ако немаш време, тогај ела у пролет, тогај кад цъфтат зарзалиите, тогај струмица на најубава. Кој разбра, разбра. Кој не, еве превод. Разговорав со еден пријател од Куманово. Едва се разбравме, нели тој зборува Кумановски, а струмички. Меѓутоа, се разбравме некако, го поканив да дојде на струмичкиот карнавал, доколку има време, тој вели нема. И му велам, епа тогаш дојди во пролет, кога цутат кајсиите во струмица, тогаш струмица не убава. За јапонскиот јазик велат дека е тежок, а што ке беше ако Кирил и Методеј беа струмичани? Ова е една хумористична забелешка која до некаде го доловува впечатокот која ќе се слушне изворниот струмички диалект. Струмица и струмичани важат за најгордите чувари на изворниот говор, а тој пак представува комбинација на многу зборови, велат познавачите на диалектот. Има и локални зборови, нели, кои се карактеристични за струмичкиот диалект, струмичкиот говор, меѓутоа мноштво од тие зборови водат потекло од Турција. Значи, најголемиот број оние зборови кои мислиме дека се автентични струмички се всушност турцизми, но немал бројот и на оние кои доаѓаат и од Србија, значи србизми, грцизми, па дури и германизми. Љубовта кон струмичкиот говор се негува и на социјалните мрежи. На Facebook постои страната Говори струмички, на која околу 5000 членови секојдневно ги оживуваат и веќе подзаборавените зборови. Главни се неколку карактеристики на овој диалект. Продолжената самогласка која употребуваме, значи на пример, антарии, пошула, зрдзалии, кајсија, балтии, секира, бичкии, пила и така натаму, или декош, шопраш и така натаму. Друга карактеристика е оној темен вокал кој го употребуваме наместо буквата О. Например, наместо волна, велиме вълна, наместо полна, велиме пълна. Или употребуваме предлог, предлогот во го употребуваме како у, у градо, у кршта и слично. Освен во секојдневниот говор, не е мал и бројот на писатели кои своето творештво го ткаат на струмички. Професорката Ана Витанова-Рингачева вели дека следејќи ја мислата на Гане Тодоровски, кој истакнува дека диалектот е душата на јазикот, доаѓаме до непобитниот факт дека душата на македонскиот јазик е многу широка и топла. Затоа започите еден Митко Маджунков, кој во своите драми го употребува оно љубав, жив струмички диалект. И навистина тоа на сцената прозвучува прекрасно, многу топло, многу свое, многу наше. Ама имате примери во македонската литература на автори, исто така со потекло овде од Струмица, кои врз основа на диалектот, значи на струмичкиот диалект, пишуваат прекрасна поезија, го адаптираат диалектот на нормите на стандардниот јазик. На тој начин поезијата прозвучува феноменално, многу убаво. Тоа е примерот со еден Васил Дарвашанов. За зачувување и архивирање на струмичкиот диалект помагаат и собирачите на умотворби. Еден од нив е Иван Котев, кој во својата книга Мудроста на вековите има публикувано речник со зборови, фрази и изрази на струмички диалект. Уште 3-4 илјади чекаат да ја видат светлината на денот. Младите пак се во понеповолна ситуација од нивните врсници од Западна Македонија, кога станува збор за стандардниот македонски јазик. Чувствата аз прега заради тоа што нашиот диалект е во голема спротивност со стандардниот јазик, за разлика од западните говори. На струмичкиот говор не му се заканува изумирање. На ова поднебие, за жал, се замрени некои специфични говори од Пиринска Македонија, вели професорката Рингачева. Да се научи струмичкиот јазик е вистинска умешност. Еве, како репортер кој 4 години живе и работи во Струмица, а потекнува од западно говорно наречие, тешко оди зборувањето струмички јазик. Единствено, разбирањето и тоа филигранско разбирање на струмичкиот диалект, што пак покажува колку богатство, колку умешност и колку знаење има во тие мали зборови, архаизми, фрази, кои што се негуваат и употребуваат тука во Струмица.
А како и дали се заштитени македонските диалекти надвор од земјава? Костурски, воденски, солунски и уште пет други. Филјана Кока истражуваше за заштитата на овие диалекти. Солунски, костурски, воденски, уште пет други надвор од границите на земјава се македонските диалекти кои предизвикуваат интерес во меѓународни рамки. Заедно со 16 од земјава, тие се проучуваат во два големи атласи, европскиот лингвистички и општословенскиот. Во нив Македонија е застапена со 24 населени места. Каспаѓаат и солунските говори, воденските, костурските, леринските, во рамки на Тромегијето, односно во Албанија, е обработен пунктот на Бобошчица, значи корчанскиот македонски говор. И интересно е што овие, да кажеме, атласи, повеќето земји кои што учествуваат се и членки на Европската Унија, во ниту еден момент, ниту еден начин не го негираат не само постењето на македонскиот јазик, ниту а него не ги нарекуваат ниту постењето на македонските диалекти надвор од Република Македонија. Воденски череши, костурско кутиче и уште многу други говорни изрази се само дел од богатството на македонските диалекти. Истражувањата на пошироко тло фрлаат светлина, односно помагаат, сметаат експертите, и за јазичната типологија. Ова поради судбината на македонскиот јазик и диалектите да видат многу долги периоди во силни контакти со другите балкански јазици. Над 500 години немало граници во регионот, па многу структурни, па и лексички црти македонскиот јазик адаптирал и приклучил кон својот систем. Турцизми, србизми, зборови од романскиот или албанскиот навлегле во македонскиот јазик и не само во однос на лексиката, туку придонесле за структурни поместувања. Например, ете нешто што сите употребуваме во стандардниот, во современиот македонски јазик, а лингвистите секако тоа го знаат, е една карактеристика во глаголскиот систем, например, конструкциите со имам, или имам јадено, имам работено, имам одено, кои што се почесто се употребуваат, токму јадрото е во западните периферни диалекти. И ако погледнеме во албанскиот, во ароманскиот, во другите балкански јазици, ќе видиме дека токму таа конструкција е основна конструкција за образување минато, сложено минато време. Така што, ете, јас не можам да кажам дека се работи за директно преземање, току македонскиот јазик, како диалектите, е навистина една својвидна лабораторија која се адаптирала во однос на тоа да доближи својата структура до структурите на другите балкански јазици со цел полесно да се разбираат луѓето во комуникацијата. Само се чуда, пречуда, чие торба, девоче. Но двонасочни биле влијанијата. Не се малку диалектите во соседните земји кои попримиле од македонскиот јазик, како на пример јужносрпските диалекти или ароманскиот јазик. Ако ги земеме структурните карактеристики, а не фонетските, да кажеме дали е пат, пут, пат, рака, рака или така натаму, туку токму ова конструкциите со имам, удвојувањето на објектот, постпозитивниот член и така натаму, можеме од таа перспектива да гледаме и многу подлабоко и во рамки на јужните српски говори, каде што и падежниот систем е веќе преминал во одреден степен кон аналитизам, значи каде што падежните наставки не се толку активни во самиот систем. Еве, да кажам, од истражувањето на професорот Петар Атанасов, односно меглено-романскиот, тој нели во областа Ума, Гевгелија и малку појужно кон Воден, тој па, но уште повеќе е бил повлијаен од македонските говори, од македонските јужни говори. И да кажаме, дури има и нешто што е непознато за романските јазици, дури префиксите се присутни и скоро го менуваат и глаголскиот вид, што е нешто
да кажеме, не толку познато. Досата кодификација на македонскиот јазик има возможила долг непречен развој на диалектите и говорите. И тоа довело до голема диалектна разнообразност. Во поширокиот регион, само Словенија е со слична јазична разнообразност, бидејќи процесите на кодификација се случувале многу порано. Пример со полскиот, така што во рамки од скоро, може би, повеќе од 300 години од некој вид на кодификација, диалектите полека го изгубиле и својот статус и својот престиж и веќе воопшто не може да се зборува, например, во Полска за нешто што би било диалектологија или проучување на говори и диалекти од аспект како тоа што е во Македонија, каде што географски имаме поделби и многу други јазични поделби. Такво нешто веќе во полскиот го нема. После процесот на кодификација и периодот на развој на стандардниот јазик, диалектите минуваат во процес на регионализација. Сега веќе и во македонскиот се случува тој процес. Така, одредена карактеристика за која говорителите на струшкиот или охридскиот мислеле дека е само нивна денеска во некоја полуколоквијална комуникација на луѓе од различни говори, од одреден регион може да се препознаат заеднички црти и тоа да премине полека како регионална карактеристика, како што е случајот со источните говори, каде дативната форма на заменките не постои, па тоа се повеќе преминува во другите говори. За разлика од некои други земји во Македонија, диалектите се во нераскилнива врска со современиот јазик, сметаат експертите. Тие не само што представуваат извор на богатство на форми, туку и го подхрануваат во неговиот развој. Со години Македонија нема научен подмладок за да може да обучува кадри и тие да почнат да работат на терен. Без пари, без кадри, не може да се истражуваат говорите. Ако не сте на терен, диалектот не може да биде истражен ниту опишан. Апсолутно е сигурно дека дел од македонските говори можат и да се загубат ако не бидат истражени. Мора да се има на ум дека не може да реконструирате ниту еден диалект. Пријатно.